Во двете градинки во Гостивар традиционално се одбележува детската недела. Дечињата, воспитувачките и целиот тим се вклучени во настаните со кои се остваруваат културната, образовната, рекреативната и забавната компонента на детската установа. На дечињата од детските градинки денес денот им го разубавија учениците од Гостиварското музичко училиште. Целата недела протекува во рамките на детската недела со дадени активности. Имено можам да кажам дека оваа недела се организирани активности по денови, соодветно возраста на децата, и тоа во понеделник дечињата има ликовна колонија, значи се организираше ликовни активности по сите групи со различни материјали, изработки, цртежи, и после беше презентирана самата изложба од оние работи кои што децата самите ги изработија. Во вторник беше организиран надпревар помеѓу децата во групите и помеѓу групите. Значи во сала, спортски активности и други надпреварувачки активности, каде активно зедоа посебно големите и средните групи. Во среда е предвидено прошетка во блиската околина, значи прошетка во градот, околу градинката по малите дечиња. И еве како денеска имаме гости од музичкото училиште Енвер Стафај, каде што дечињата ќе се забавуваат со нивни поголеми другарчиња, кои што ќе им презентираат инструментална музика на соодветни музички инструменти. За утре е предвидена соработката со Црвениот крст, каде што дечињата ќе даруваат стара облека, играчки и други работи кои што не им се потребни во домот, спакувани, наместени, и ќе можат да им ги даруваат на оние деца на кои што им е потребно. И активностите кои се одвиваат во рамките на детската недела и ние како училиште го поддржуваме и сме ангажирани со активности на нашите ученици со свирење на музички инструменти во двете градинки. Се надевам дека оваа детска недела се одбележува во целиот наш град, затоа и ние како училиште даваме придонес за негово одбележување. Детската недела се одбележува во земните членки на Обединетите нации во првата седмица од октомври. Целта е да се привлече вниманието на јавноста кон најкреативната популација и да се посвети за правата на децата.